Какво значење е оваа битка за македонскиот народ? Па видите што, слушнавте претходно нашиот член на општински одбор доста рече за борбените действија на Ангел Разарович и Шајче и неговите единици. Јас нема многу да зборувам за тие борби, пошто слушнавте, јас може само да кажам за Шајчета, затоа што од 1932 година па све до 1943 година ние се друживме и бевме многу блиски подругари. Значи, основно училиште до 4-ти разред завршивме заеднички кај господин Милојко и после наставивме нормално 38 година отидовме. Тој стана чирак во пчеларска индустрија, јас станав чирак во пчеларска организација. Друживме во синдикална организација, у тоа време се вика со курсови синдикати, штрајкувавме, одивме на многу излети за време на штрајкови, така да со Шајчета се знаевме многу убаво како човек, а секогаш беше многу интелигентен, дружелюбив и приступаше за секога со кој сака да се дружи. Ние се друживме некаде све до 43 година, а 42 година како мој близак пријател и Јеленко Чувурџиски ми даде книга како се кали челик. Имам први пут тоа бе прочитано 42 година и навистина многу работи научив од таа книга, а посебно научив многу работи од Шајчета кој имаше можност, може повеќе книги и со повеќе луѓе кои беа на револуционари да разговара и имаше поголемо знаење не само од мене, него и од групата што се друживме. Шајче беше еден од големи револуционери, он немаше никакав страх од бугарските окупатор, јавно манифестираше својата револуционарност и кај борците, мисли кај другарите за излегување во партизани и што навистина имаше голем утицај тај негов говор и омрзна кон окупатора и домашните преданици. Тоа нешто ми даде повод и јас да појдам после во партизани, покасно од него разбираше, али за njega слушнав како борец на На колку годишна возраст вие појдовте во партизан? 18 години. Што значи за вас? У таа борба се Шајче истакна многу и доби како награда слика од другарот Тито. Тоа беше големо славје за оноге кој ќе добие автомат или слика на другарот Тито или на други револуционери. Други средства тога немавме да даваме па да се поносиме како сега што се дават подороци, новчани, слики и така натака. Ето тоа беше најповеќе. Иначе Шајче беше, кажем, не само како борец, него како револуционер кој допринесе многу за развој на народно-ослободителната борба на овој крај. И затоа он е учесник од 43 година, значи у првиот батальон, првиот одред на Карпуш. Само уште едно прашање. Јавен споменикот малку е оштри. Сметате ли дека треба да се посвети повеќе внимание? Видите што, јас бев председател на општинската организација на Сојуз на борци пуни 8 години и ние правивме напори. Поставивме, дадовме 1200 марке да се постави слова и се поставио метрални букви со потписи нормално за јинување на Ангела Разаровски Шајче. Меѓутоа, тие слови бандити ги растурија, извадија и така остана. Сега се прави напори. Градоначалник до душе обеќава да го обнови. Не само ради тоа што е како споменик, него е овие практично меѓународни пути, jer имамо граничен прелаз овде и проваѓаат и странци и треба да видат дека има загинато борци доста, а и енглеска делегација исто така боравила у Пелинце и знае многу добро за Шајчета.